ден, дами и господа, ви поздравувам од централното градско подрачје се разбира со стил, затоа што ова е живот со стил, со еден од нашите познати рок музичари кој што остана доследен на својот концепт на работа. Ќе зборуваме за рок музиката, ќе зборуваме за тоа дека неодамна стана татко, ќе зборуваме за стилот на живење со нашиот рок музичар Бени Шакири, па ајде да го посетиме во клубот кој што половина од своите свирки ги има отсвирено токму таму во клубот Хавана. Одиме со живот со стил Бени Шакири. Ima viši mi, maka dva, tri zbora, ili ja mi se dati i čujam vas. Aj, piši mi, zare baka mora, bez tebe bolege jas, ne sum jas. To je nešto što go nosiš od rođenja, ili si, ili ne si. Bivo terao da mi kupuje cigari, bivo terao da mi drži jakna. Iako, daj Bože, to nas ne trgne da go prodam u 350 dinara. Iskršen sam, umoren sam, mi se spije, nastinat sam, kičmata me boli, on ima šesipanici. Probaj, isprovociraj me pa ke vidiš. Златен рефлекс кој што плавите девојки не го сакаат на нивните коси. Секоја жена е потребно малку внимание, за да потам блиска со целиот свој шарм. Животот на нашите деца е на прво место за нас. Поради тоа, најголемиот подарок што може да му го дадете на вашето дете е да го заштитите за цел живот со животната полиса од Winner Life. Животот е убав со Winner животна полиса. Ќе стигнете? Треба се влечем. Што носиш? Марто? А ти? Пенти? Да, стигаме. Денеска во рок стил, живот со стил на Алфа Телевизија. Здраво, Бени, како си? Одлично, фала на поканата. Среќен, богат, задоволен, професионално и мотивно задоволен. Да, во основа, да. Така, неодамна доби синче, прва помашка, што би рекле, рокерче живи и здраве да биде. Фала да ти се врати. Таму кај што нема Господа дава. Така. Кога би тргнал од почеток, што би променил во твојот живот? Па ништо, можда би упишал некое музичко училиште, кое за жал го нема, као лична наобразба музичка, а веројатно и активно ми почнал да се бавам многу порано со наступи, со свирки, со и направил бенд. Веројатно не би се понашал онака тврдоглаво како што се понашал до 2000-та. Веројатно тоа порано би го направил. Цело сме си посветен на музиката, со оглед на тоа што си дипломиран етнолог. Како се најде во... Тоа е нешто што го носиш од рочење, или си, или не си. Јас сум уште као дете баратав со плочи, со музикали, со грамофони. Во оној адолесцентен период, знам, зимавме гитари, бас-гитари, бубањ, бендови, гаражи. Во средно училиште исто така имавме просторија. Не знам, се беше некако се вртеше околу бавење со музика, али тоа целото беше онака, да го наречам, хоби. Не беше ништо професионално и ништо што може да наликува на ова денес. Али е некаква увертира во денешниот начин на функционирање. Така, повеќе од 10 години, 11 години си на музичката сцена. Немаш менаджер, сам се снаоѓаш. Како успеваш? Па во една средина која што е доста мала во однос на бавење со оваа работа, мислам дека менаджерот е сувишен за тоа што може исклучиво да ти послужи за клучење во некакви кругови. И автоматски, ако имаш менаджер, тоа воопшто не значи дека си по-професионален барем во нашава средина, туку напротив, значи дека имаш мал круг на луѓе, мал круг на познанства, мал круг на некакви функционирања кои што треба да ти го одредат тој
да ти го трасирате музички пут. Така да се снаваја многу, многу добро, затоа што за волја на вистината сум по природа и изразито комуникативна личност и не презам од комуникација, не сум несигурен во себе за да не би се упуштил во комуникација со луѓе. Целата таа моја нарав, тој карактер, уствари е ова што сум ја денес и мислам дека менеджер, кога би имал, би можел само да ми послужи за да ми завршува некои работи кои што во однос на гордоста значат некакво минорно овај значење. Значи би го терал да ми купува цигари, би го терал да ми држи јакна, али тоа се све работи кои што мене не ми се во природа и највише мрзам некој јакна да ми држи. Така да менаџер не ми треба. А ако треба да се јавам на Саре да дојде во Хавана и да ми помогне за било што, ќе му се јавам лично, нема потреба тоа да го правам преку менаџер, затоа што сепак ова е мала средина, е мал град, е есновски град и сите меѓу себе горе долу се познаваме, така да. Никој не знае точно зошто ни паѓа имунитетот во есента. Со промената на времето и температурите доаѓа до ладење на организмот и сме подложни на болести, едноставно слабееме. Со поминување на времето во затворени просторији со многу луѓе. Нема циркулација на воздухот, а бактериите и вирусите се задржуваат околу нас. За да го зајакнеме имунитетот, се препорачуваат што повеќе свежо овошје и зеленчук. Бидејќи така непосредно ги добиваме витамините. Во димната група најмногу го има витаминот С, кој во големи количини се наоѓа во агрумите, макдоносот, пиперки, папаја, зелка. За изненадување, киселата зелка има повеќе витамин С од портокалите, лимонот и грейпфрутот. Пробај, испровоцирај ме, па ќе видиш. Златен рефлекс кој што плавите девојки не го сакаат на нивните коси. Секоја жена е потребно малку внимание, за да потам блиска со целиот свој шар. Ќе се навратиме на последното што се случи, албумот Лектира минатата година. Имаше најава дека ќе има второ, трето продолжение, имаше најава дека ќе работиш на студиски албум. До кај се подготовките за... Па има многу најави, има многу желби, има многу планови, меѓутоа се работи за следново. Пред неколку години Џони Штулич, лидерот, фронтменот на Азра, бранио Џони Штулич, издаде една книга која носи наслов «Немам скима ни против кога». И колку код тоа да звучи нескромно и нарцисоидно, навистина во овој момент не чувствувам некаква потреба дека треба да седнам и да изгубам цела една година во студио за да снимам албум кој што ќе биде продаден у 200 примероци и ако дај Боже тоа нас ни тргне да го продадам у 350 примерока. Тоа уопште не значи професионално бавење со музика и многу повеќе се свртев кон занимавање со клубската сцена, таму каде што реално активно може да се бави со музика, значи да покажеш она што знаеш. Агресивност се смета за еден од главните услови за обстанок на човекот и човековата цивилизација. Таа помага за преживување, за обстанок и размножување. Луѓето кои се по природа агресивни, кои имале агресивни модели на разрешување на конфликти во детството, на ист начин ќе ги решаваат и своите подоцнежни конфликти. Со други зборови, агресивност е не култура на разрешување на конфликти. Не сум човек кој што многу се кара и се расправа, и кога ќе дојам во конфликтна ситуација, првично гледам да избегнам, зашто најчесто тоа завршува со, за жал, физичка пресметка, иако не сум тепачен и можам да бидам, ама таков човек сум, не знам да се расправам. Не сум конфликтна личност, сам знам да се контролирам, но секогаш, нели, имаме ние граница и овој момент на полудување. Пробај, испровоцирај ме, па ќе видиш. Бегам од конфликт, искрена да бидам. Знам само да си свртам грбот и да си отидам и кога ќе се смири ситуацијата да ја решам. А иначе не сакам многу да се карам и да се расправам. Сакам да правдината секогаш да дојде на овај своето, али никогаш не сум некоја, не знам, конфликтна личност. Постојат различни типови на агресивни луѓе. Едни што на конфликтите реагираат во стилот виновен е друг, а други кога ќе дојдат во конфликт употребуваат механизми на порекнување или на негација и се однесуваат како да немало конфликт, очекувајќи ситуацијата да се разреши сама по себе.
Психолозите инсистираат на нужноста од конструктивната агресивност и неизино јасно разграничување од насилството, дефинирајќи ја притце како здрава која му помага на човекот да работи, да живее, да преживее и да се одбрани. Всушност, станува збор за енергија која човекот ја троши и каде што влегуваат напорите да се совладаат причките во животот и тоа со прифаќање на реалноста, уважување на противникот на надворишната средина. Па да ме прашаше пред едно 10 години би ти кажал да. И може да и сум уживал да се расправам со луѓе. Но како поминуваат годините така со гледам да избегавам конфликтни личности, гледам да избегавам негативни личности, оние кои шират негативна енергија. Значи, навистина нешто можеби највише мрзам во животот е да се расправам со луѓе на било каков начин. Секогаш се повлекувам, секогаш викам добро во ред. Се трудам да не се карам, да не го повишувам тонот и доколку некој го повиши тонот, го сметам тоа за навреда. Во надминувањето на конфликтот, односно лечењето на агресивноста, најмногу се потенцира нужноста од диалог. Тоа подразбева луѓето сами да се признаат дека дошло до конфликт, дека со тоа се фрустрирани, па треба да го дефинираат и потоа да се обидат да го решат. За да го ублажат, зрелите лица употребуваат механизми на одбрана кои се на високо ниво – сублимација, алтруизам, хумор. Основен начин на решавање на конфликтот е компромисот. При тоа треба да се има предвид дека никога шедната страна не е сосема во право, а другата е. Компромисот е невозможен ако едната страна е тотален добитник, а другата тотален губитник. Ако едната морала да ги признае своите грешки, а другата да ги наметне сите свои ставови. Многу работи се случуваат, од многу малку се прават големи. Така да ја се трудам да го избегнам било кој конфликт, освен невербалниот. Тој не можам да го избегнам вербалниот конфликт. Тоа ми е работа, се извинувам. Тоа ми е работа. Па не, тоа ми е работа да одговарам вербално, физички во некој случај ниту провоцирам, ниту ме провоцираат. Се трудам да бидам максимално смирен. Без разлика каква е провокацијата. Може да се заклучи дека агресијата е оружје кое го поседуваме сите и можеме да го потребиме за создавање еднакво на добро и зло. Та е само едно во палетата на чувства што ги чувствуваме цел живот. Па затоа треба да научиме да се проучуваме себе си. Како и нашиот мозок кој најчесто без наше знаење и согласност има тенденција да ги произведува. Во рок стил со Бени и Шакири, Бени, кажи ми, дали постојат вистински рокери кај нас? Постојат, меѓутоа тоа може би не се луѓе од јавниот живот, тоа се луѓе кои што го сакаат рок-н-ролот и не мора да бидеш рокер само се бави со. Значи не е рокер само Бени, имаш рокери мал милион клинци на улица кои купуваат и ден денес плочи, трошат пари на CD-а, на некаква иконографија која што би го отсликала нивниот овој рокерски стил на обходење, на живење, на функционирање, на некаков начин да се покаже бунтот кон све останато што ги окружува. Така да мислам дека легитимното право на вака терминолошки на рокер го нема никој. Постојано си со настапи свирки, нели дошло некогаш презаситеност, заморот, оно што го правиш? Па, апсолутно, ако јадеш секој ден граф, ке повараш грашак некој ден. Тоа не е... Тоа уопште не е спорно, значи не треба да се чудиме дека е тоа така. Меѓутоа, баш со мојот другар од бендот, со басистот Црни Станковиќ Горан, стално дебатираме на таа тема дека искршен сум, уморен сум, ми се спие, настинат сум, кичмата ме боли, он имаше сипаници, али пак на крај свиревме. Пак ќе се видиме овде во некое друго снимање со бенд. Јас сум тука на репертуар секоја сабота оваа сезона во клубот Хавана и журиките су одлични, добро стартуевме. Ова е четврта сезона како работам со Хавана и сум презадоволен. Морам да се заблагодарам на сите од Хавана. Значи, тргнувајќи од Саре, од Диджи, од Нен, од диджејот, од целата екипа, луѓето што работат на обезбедување, до Митко и до Даре, кои што ете, имаа слух, ме поканија да видиме, е веќе четврта година. Ќе зборуваме малку за семејството, за стилот на живење. Понатаму, каде ќе наоднесеш сега, кое е... Кај идеме на моето омилено место, каде што сум денја ноќе таму. Таму собственикот Миро, кога ќе реши да го продаде локалот, ќе ме продаде и мене заедно со локалот, пошто сум дел од инвентар. Тоа е Плей Кафе на улица Македонија. Тоа е единственото место кај што пијам кафе и седам со пријатели преку ден, да го наречам. Во рок стил со Бени Шакири.
Ката мој стил, а наша денешна гостинка е Ани од Скопје која се одлучи за нега на својата коса и соодветно шминка. Емисија ја посветуваме на плавите коси. Значи, како проблем за добивање на плава коса, чиста руса коса, е тоа што при секој третман се јавува така наречен жолт рефлекс, или професионално кажано златен рефлекс, кој што плавите девојки не го сакаат на нивните коси. Денешниот модел значи имаше доста јак пигмент, израз над корен од некој 1 сантиметар, на кој што корен ставивме боја 15-17 во комбинација со 15-11 и 6% хидроген, додека должината ја третиравме со комбинација од 4 нијанси 9-1, 9-7, 9-2 и 10-7, кои што како целина бојата меѓусебно се помешува и врзува и допринесува да бојата биде потрајна и да не се појави во текот, значи на онај период од месец до месец и пол, да не се појави тој несакан жолт рефлекс. Емисија имаме една млада девојка која е студент. Таа сама по себе е убава, но знаеме дека денеска младите сакаат кога се помлади да се препотенцираат и да ја препотенцираат убавината. Затоа денеска направивме една лежерна шминка, каде што буквално само ја потенциравме младоста кај ова девојче, со меѓу другото да не наштетиме на незината млада и убава кожичка.
Тука би ја потенцирала минералната пудра од Бабор, која што представува и течна и пудра во прав. Специфично за оваа пудра е дека се 99% дробени минерали, значи природна е, не наштетува на кожата, не ги затвара порите и со самото тоа може да си ја заштитиме младоста. Анета, ја се надевам дека денеска научи некои нови совети како да ја потенцираш својата убавина. Јас само за крај би сакала да ти препорачам нешто за домашна употреба што не би наштетило на твојата кожа. Би ти ја препорачала маскарата на Бабор која што е на минерална база и нема да ја штитува твоите трепки, туку ќе помогне тие побрзо да се ревитализираат и обноват, како и сјајот за усни кој што ќе даде волумен на твојата усна и ќе ја потенцира, бидејќи сметам дека имаш преубава усна со убаво изразени контури и немаш потреба од нанесување барем за сега моливи и потешки карпети. На секоја жена е потребно малку внимание, за да потам блеска со целиот свој шар. Благодарна за целиот тим и ве очекуваат и вас. Ке зборувам и за тоа дека обрнуваш внимание за надворешниот изглед, како беше стекот по навика излегувам со мокра коса. Колку внимание посветуваш за надворешниот изглед? Надворешниот изглед на секој еден нормален човек би требало да му значи, затоа што не битен е фактот колку можеш да си приуштиш себе. Битно е да изгледаш чисто и да изгледаш уредно. Тоа секогаш ми било мене ми било некаков примат. За тоа што е на мене, не битно колку кошта и дали кошта, него многу е битно да тоа изгледа уредно, бака со еден збор да изгледаш измањат. Така. Колку време ти е потребно за да изгледаш од дома? За многу, навеку? Многу. Јас сум дикала некоја селска невеста, знаеш. Ми треба, сите си прават шали на моја сметка дека ја го ќе фатам да се средувам, вали веројатно јас тоа него приметувам, тоа го приметуваат луѓето од страна кои што се присутни додека ме чекаат дека ја треба нешто да се спаснам. Многу малку во јавност се зборува за приватниот живот, за бракот. Како ја запроси Лиса? Барем малку да ни откриеш од тој момент, од најубавиот ден во животот. Бевме 3 години во врска и ја запросив во јануари месец оваа 2011 година во Сол. За волјана вистината немаше појма дека јас таму ќе ја запросам. Тоа го направив на најскромен, најобичен начин. Купив прстен у Скопје и не ми го фатија грците на граница, како шверцам злато. Нормален, обичен, скромен прстен. Тоа беше само еден знак на моето внимание кон неа, на мојата љубов, на мојата наклонетост кон неа и дека заслужува да биде избраничка моја. Иако, знаете како, никогаш не сте сигурни дали може би другата страна ќе каже да. Имало и такви варианти која кажу, еле не. Тоа е интимен чин, е нешто лично и не сакав да го споделам со други, да сакав тоа да биде само наш еден мал, сладок момент. 17 години е помлада од теба и има неколку истражувања кои што било дека ако имаш помлада сопруга, се чувствуваш многу помлад. Дали се чувствуваш помлад? Нема врска тоа. Во мојот случај тоа нема врска. Ниту мене ми беа незините години битни, ниту не за и беа моите години битни. Едноставно, морам да кажам дека цело време она беше таа која што мене ме водеше и ме навлекуеше на себе. И од оваа дистанца гледано, апсолутно била во право. И до толку повеќе ја сакам, нормално. Тоа што денес Лиса ми е жена, ми роди син, здраво машко дете. И ја не верувам дека човек во својот живот може да посака нешто повеќе. Најновите истражувања покажуваат дека луѓето кои се во брак се поопуштени од оние кои се сами. Новата студија оди во прилог и на поранешните резултати кои покажала дека личностите кои се во брак помалку страдаат од кардиоваскуларни заболувања, како и тоа дека општо имаат помалку здравствени проблеми. Во текот на неодамна спроведените истражувања се испоставува дека луѓето кои се во брак или долга стабилна врска полесно ги решаваат зададените проблеми,
како и дека нивото на кортизол кај нив е значително пониско отколку кај луѓето кои не се во врска. Резултатите исто така покажуваат и дека самците многу потешко се справуваат со тешкотиите кои ги носи животот и повеќе подлежат на проблеми кои предизвикуваат различни видови на притисок. Иако брачниот живот понекогаш може да биде комплициран, поддршката која ја добиваме од партнерот сепак одлично не заштитува од стрес, велат научниците. Морам да ти признам дека интересно име Мик, необично. Да. Дали двајцата, кој го одбра името? Дали заеднички беше? Да. Во некаков одабир на име, имињата, изборот на имиња падна на две. Јас сакав да се вика Фреди, по мојот најомилен пејач на 20-ти век во популярната музика воопшто, Фреди Меркјури. Она ми каже како тоа баш и не е нешто незе, и каже, окей, дај ми онда нешто боље. Она рече, нека се вика Мик. И мене тоа ми прозвуче сосем окей, затоа што веднаш до Фреди Джегер ми е исто така, онака, број еден денес. Не као пејач, него као комплетна музичка фигура, као некаков мој идол музички. А, од друга страна, на албански јазик Мик во превод значи пријател, френд. И викам, пошто ние сме луѓе кои што изузетно се пријателски настроени кон околината и комуницираат со широк круг на пријатели, ајде, викам, да му дадеме делот од нашиот карактер, да го вметнеме во неговото име, и така падна изборот на Мик. Тоа беше избор на Лиса Желба Незина, со која што апсолутно се сложи. Значи, споивме корисно со убаво. Некој може да го сматра за пријател, некој може да го сматра као Джегер, и дај Боже да биде Енден Джегер. Една студија со која се опфатени 3000 мајки. Открива дека паровите го добиваат првото дете кога водат љубов во просек 4 пати неделно во текот на 6 месеци или после 104-тиот сексуален однос без контрацепција. Секоја 10-та жена со желба што поскоро да стане мајка, дури го вика својот сопруг да го напушти работното место за да не го испуштат моментот на овулација. Сепак, 70% од испитаниците изјавиле дека би сакале да зачнат бебе во текот на спонтан сексуален чин, а не тоа да биде планирано. Во студијата на компанијата First Response, која се занимава со тестови за бременост, истакнува дека резултатот се постигнува само со пракса. Дај ми рецепт за среќен живот, нека биде рецепт од устата на еден рокер. Неколку работи се битни во живењето на една личност. Значи, прво треба да е приземен, да е нормален и да е обичен. И према себе, и према средината. Треба да биде верник, да верува во Бога, затоа што без вербата во Бога ја барем не можам да функционирам. Треба да биде чесен човек. И да не се труди преку лешеви да гази само за да си ги реализира собствените, не дај Боже, болни амбиции. Она што е негово ќе си дојде, знаеш. Така да, јас сум среќен човек затоа што сум здрав, сум нормален, барем мислам дека сум нормален. Може би некој нема да се сложи. И мислам дека човек треба да биде спремен да не бара и да не очекува многу од животот, туку треба само да си ги следи собствените инстинкти за да може да функционира. Али најбитно е да бидеш добар човек. А ако си лош, кад-тад ќе ти се врати. Неделен совет за среќа. Занимавајте се само со своите работи. Немојте да се мешате во туѓите лични мистерии, освен ако не ве замолат за тоа. На тој начин ќе избегнете да внесете дополнителна напнатост во вашиот живот. Мене ми останува само да ве поздравам со една порака од нашите пријатели Winner Life, а животот е убав и на љубаво ќе биде кога ќе знаете дека вие сигурен. Затоа направете го вистинскиот избор со животно осигурување на Winner Life. Се гледаме точно за 7 дена. Ова беше Живот со стил на Алфа телевизија.